Само да го оставиме диверзината. Да, да, да. Добро. Ајде, ајде. Добро вечер и добре дојдовте на оваа свеченост во чест на големиот јубилеј. 35 години од основањето на општина Карпош. 35 години откако на 3 ноември 1976 година со Законот за основање на општини во градот Скопје, на просторот со празни ледени околу нив, во бараките во Карпош 3, на чие место ќе направиме нова современа зграда за нашата општина, почна да функционира општина Карпош. Дали сте вечерва горди Карпошовци? Ние сме посебно горди и тоа од оправдани причини. Прво, затоа што сме на чело на една сосема зрела и, простете на нашата нескромност, најубава и најурбана општина во градот Скопје. Второ, што успеавме сите заедно вечерва да се собереме на едно место во толкав голем број да го прославиме ова наше чествување. Морам да бидам докрај искрен и да кажам дека јубилејниот роден ден на општината Карпош, 35 години од нејзиното постоење, го чувствувам и многу лично. Во неа поминав шест-седум години од мојот животен и работен век, водејќи ја на патот на развојот и на прогресот. И не само поради тоа што ние во неа вградивме илјадници часови, денови, години пожртвувана работа со една единствена цел, да ја оправдаме довербата на нашите граѓани и честа која што ни ја дадоа. А довербата и честа се исклучително значајни сегменти и начела во животот за кој што ние се бориме. И јас сум дел од вас и жител на Карпош, кој тука го минав речиси целиот животен век, од раната младост до сегашните зрели години. Затоа заеднички можеме да посведочиме дека нашата општина мина извонредно бурни години на развој, на растеж и на прогрес. Некогаш овие години не беа лесни. Некогаш се имало и се немало, во време и невреме, но секогаш во Карпош се живеело со љубов. Токму таквиот дух на заедништво, кој во општината битисува самостојно од 3 ноември 1976 година, ни го дава главниот ветар во едрата да истраеме во чекорот со новото време. Карпош се гради постојано, а особено во последниве 35 години. Овој лик кој го има денес е лик на посветеност и континуитет. Во него се вложија многу негови први луѓе, татковци на нашиот локален дом. Тоа што Карпош е денес успешна приказна и општина на среќни и задоволни граѓани е нешто што не е подарок и случајност, туку нешто сосема заслужено. Макотрпно стекнато со ангажманот на генерации и генерации раководители и администрација која што целосно посветена на своите граѓани. Ние и натаму имаме сон. Сонот за нашиот Карпош, во кој сите улици и тротоари ќе бидат нови, ќе нема ниту една згасната светилка. Општина со најмногу цвеќе и зеленило, чисти населби и убави современи нови фасади, среќни деца во нови училишта и градинки, едноставно Карпош да биде место каде ќе се развиваат културните способности, каде што ќе се развива спортскиот дух, кој ќе не учи да се соочуваме и со успесите и со неуспесите. Ние сите неподелено посакуваме Карпош да го гледаме како економски развиен регионален центар на трговијата, културата, уметноста, спортот. Наша задача е, како луѓе избрани од граѓаните кои ни дале огромна доверба, сите овие соништа да ги преточиме во јаве.